Игуменот на Бигорската обител, отец Партени, е новиот епископ на Македонската православна црква, а Бигорскиот манастир станува епископско седиште. Тоа е 14-тиот владика во синодот на МПЦ, а на неговото хиротонисување во соборниот храм Света Софија во Охрид присуствуваа голем број верници, не само од Македонија, туку и од странство. Мојот единствен и најголем дут што ме поврзува со отец Партени е љубовта. И во име на таа љубов, јас му посакувам многу здравје, многу радост и долговечност. Чувствувам голема радост затоа што отецот Партени има посебен дел во моето срце и го чувствувам како многу близок. Неговото милосрдие и неговата љубов ги надминува човековите граници на етничкото потекло, националноста, полот, возраста, па дури и религијата. И токму тоа е причината поради која што јас допатував и од странство и покренели сите потешкоти кои ги налага денешната ситуација. Отец Партени, кој од денес ја носи титулата епископ Антаниски, со своето 25-годишно искуство влегува во архиерејски чин со досега најголем монашки стаж во поновата историја на црквата. Тој ужива голем углед бидејќи има голем допринос во борбата за признавање на автокефалноста на МПЦ. Пранејќи го христијанскиот идентитет од секаква идеолошка, национална и политичка зароденост, што е појава особено истакната низ православната екумена во денешни дни, а која предизвикува огромна штета, очигледна во неговите последни актуелни случувања. Току моделните по принципите или желбите од овој свет се опасност за соборниот карактер на православната црква. Дворното место на соборниот храм беше преполно со верници. На влезот во Света Софија се делеа маски и средства за дезинфекција, а организацијата правеше напори да одржува ред и да се почитуваат протоколите надвор, но и внатре во црквата. На свечениот чин присуствуваа државници и политичари. Мерките се донесени и препорачени токму за тоа да се почитуваат. Еве и овде на овој настан, еден дел од луѓето ги почитуваат, носат маски и се одржува дистанца. За жал, има луѓе кои што тоа не го прават. Па мислам дека е доволно поведено сметка според моето гледање на работите и сепак е малку и до совеста на граѓаните. Има служба, се делат маски. Отец Партени станува владика во годината кога Бигорскиот манастир слави 1000 години од неговото основање во 2020 година.